Најголемиот дел од мојата работа се случува во студио, пред камера, на телевизија. Тука се трудам да не експериментирам премногу, односно одбирам еден формален изглед, не импровизирам многу, шминката и фризурата ми се навистина важни. Е сега надвор од студиото си дозволувам многу повеќе, гледам да не посветувам премногу време на тоа како изгледам, да посветам повеќе време можеби на работата и мојот изглед е генерално далеку полежарен и помладолачки од оној кој што е во студиото. Без разлика дали сум во студио, надвор од него, без разлика дали пијам кафе со најблиските или пак можеби работам нешто навистина сериозно во моментот, едната работа која може секогаш да се поврза со мојот идентитет е мојот часовник, тој никогаш нема да ме изневери. Јас сум Јована Аврамовска, лојален клиент на MyTime.